Добро вечер. Дневник на телевизија Плюс, еве што ќе гледате. Јавното предпријатие Чистото зеленило насади околу 700 садници. До 15 март поднесување годишна даночна пријава во УИП. Во основниот суд повторно беше одложено судењето против обвинетиот Тилиќ за случајот Алмир. Екипите на јавното предпријатие Чистот и зеленило, изминативе две недели под насадија 700 садници, зим зелен или стопадни и украсни грмушки, информираа денеска надлежниците од предпријатието. Над 700 садници, зим зелени или стопадни и украсни грмушки, изминативе две недели насадија екипите на јавното предпријатие Чистота и зеленило. Садниците се насадени долж булеварите Октомвриска револуција и Трета македонска ударна бригада на улиците во поширокото градско подрачје на зелените островца помеѓу стамбените објекти. Локациите се одберени поради интензитетот на сообраќајот во овие делови од градот со цел намалување на аерозагадувањето во Куманово. Времето не послужи, бидејќи во поранешните години во ово време имаше и снег и лед, сега во овие временски услови е добро време да се садат садници, бидејќи знаете дека и програмата која ја дадовме на Совет, која прифати Советот, еден дел од програмата е озеленување, максимално озеленување на сите јавно прометни површини во Општина Куманово, се со една цел загаденоста, уредувањето, хортикултурното уредување и секако чистиот воздух и се она што значи дел од нашата активност на јавно предпријатие да можеме да ја проследиме во наредниот период. Петрушевски посочи дека во наредниот период ќе продолжат со интензивно озеленување на сите површини во градот. Тој апелираше до граѓаните да не ги уништуваат садниците. Се она што јавно предпријатие може да даде како допринос да го засади, мораат граѓаните да го чуваат, затоа што тоа е за добро на сите нас. И имавме и имаме случаеви каде што после заседување делосадниците не стануваат, односно некој ги краде условно. Имаме пријавено и до полиција. Мислам дека и апелирам до граѓаните се она што ќе го засади јавното предпријатие сите заедно да го чуваме, затоа што она што ние ќе го изработиме во интерес на граѓаните, сами треба да си го чуваат. Садниците се собствено производство на расадниците со кои располага предпријатието. За одржување на зелените површини во градот, кое влегува во рамки на програмата на јавното предпријатие Чистота и зеленило за тековната година од буџетот на Обштината, се одвоени 12 милиони денари. Електронска наплата за патната такса ќе почне да се применува од март годинава на наплатната станица кај Романовце. Во тек инсталација на софтвер за платење и во кеш и со припет картичка и дека таму ќе стартува дигитализацијата на патарините. За почеток на сите патарини ќе има опција да се плати таксата и електронски и во кеш, а како што луѓето ќе се навикнуваат на тоа, ќе се зголемува електронската наплата. До крајот на 2018 година треба да бидат дигитализирани сите патарини долж коридор 10, а оние долж коридор 8 треба да бидат опремени со софтвер за електронска наплата во текот на 2019 година, пренесува сакам да кажам. До 15 март граѓаните треба да поднесат годишни даночни пријави до Управата за јавни приходи за остварени дополнителни приходи во текот на претходната година. Инаку, ова е последно поднесување на ваков тип даночна пријава, а од следната година, согласно законските измени, граѓаните само ќе треба да ја потврдат даночната пријава која ќе им биде издадена пополнета од страна на УИП. Граѓаните годинава последен пат ќе поднесуваат годишна даночна пријава во Управата за јавни приходи за остварени дополнителни приходи во текот на претходната година. Според измените на Законот за персонален данок на доход, кои стапеа на сила од 1 јануари оваа година, од следната година ќе добиваат пополнета годишна даночна пријава што ќе ја издава Управата за јавни приходи, а даночниот обврзник само ќе ја потврдува. За приходите остварени во 2017 година, даночните обврзници може да поднесат годишни даночни пријави до 15 март оваа година. Годишните даночни пријави може да се достават на шалтерите на УИП, електронски или по пошта. Граѓаните имаат обврска да пријават доколку остварили приходи од издавање под закуп на стамбен објект или хонорар по основ на авторски договор за остварена добивка од наградна игра над 5000 денари или дивиденди.
Даночниот обврзник не поднесува годишна даночна пријава доколку остварува приход само од плата, пензија, земјоделска дејност и самостојна дејност. Во последните години годишната даночна пријава ја поднесуваат над 400.000 граѓани. Минатата година за 2016-та дополнителни приходи пријавиле 439.689 граѓани, кои доброволно пријавиле 173 милиарди годишно бруто приходи и 10 милиарди денари персонален данок на доход. Приходите кои граѓаните ги остваруваат во земјата и во странство се оданочуваат со персонален данок на доход по стапка од 10%. За следната година се најавени промени во персоналниот данок и воведување прогресивна стапка на оданочување, која ќе значи дека побогатите ќе платјаат повеќе. Се проценува дека планираните промени ќе зголемат стапката на наплата на персоналниот данок за 40%. Согласно законот, доколку даночниот обврзник не поднесе даночна пријава до 15 март 2018 година, ќе му биде изречена глоба за сторен прекршок, за ненавремено поднесување, односно неподнесување на пријава и за нецелосно пријавени приходи. Глобата се движи од 100 до 200 евра во денарска противредност. На даночните обврзници кои треба да пријават дополнителни приходи до 15 март годинава, исплатувачот на приходите треба до 25 јануари да им издаде пресметка. Согласно измените на законот за персонален данок на доход од јануари годинава, се воведува нова процедура за пресметување и плаќање на обврските за персонален данок на доход, односно пресметувањето на данокот ќе се врши со поднесување на електронска пресметка за приход и данок до Управата за јавни приходи преку новиот систем е-персонален данок. Обврска да поднесат електронска пресметка за приход и данок имаат исплатувачи на приходи правни лица кои исплаќаат приходи по сите основи на физички лица резиденти на Република Македонија и на нерезиденти, освен за исплата на плата на вработени лица, физички лица резиденти кои остваруваат приходи од други физички лица и приходи од странство, освен за приходи од вршење самостојна дејност, како и физички лица нерезиденти кои остваруваат приходи од другите физички лица во Македонија. Исплатувачите на приходи од 1 јануари 2018 година ќе немаат обврска да му издадат на секој обврзник збирен податок за вкупно платена аконтација, како и да поднесуваат годишни или месечни извештаи. Советници при Советот на Општина Куманово на последната седница донесо одлука за прифаќање на предлогот за воспоставување на меѓуопштинска соработка меѓу Општина Куманово и Општина Стара Нагоричане, односно, одлуката се однесува за барање за формирање на група за вршење на одделни услуги на јавната општинска установа Ангел Шајче во други просторни услови во Основното училиште во Младо Нагоричане, повеќе од изјавата на раководителот на секторот за социјална заштита. Општина Старо Нагоричане поднесе до градоначалникот на Општина Куманово барање за воспоставување на меѓуопштинска соработка помеѓу Општина Куманово и Општина Старо Нагоричане за формирање на група за вршење на одделни услуги од својата дејност на јавната општинска установа за деца, детска градинка Ангел Шајче Куманово во село Младо Нагоричане. Во други просторни услови, во простори на Основно училиште Христијан Карпош во село Младо Нагоричани, односно во подрачно училиште во Мала Ѓорговци во Општина Стара Нагоричани, со цел поекономично и поефикасно вршење на законската надлежност на општините за заштита на децата од предучилишна возраст, односно за воспитување и згрижување во детски градинки и со предложен облик на меѓуопштинска соработка, да се меѓуопштинската соработка остварува преку склучување на договор за здружување на финансиски, материјални и други средства за отпочнување соработа и вршење на дејност на Ангел Шајче во група во други просторни услови во село Младо Нагоричани. Вчера околу 13 часот и 55 минути изводнал пожар во селото Мглинце во општина Стара Нагоричане, при што проголта една куќа, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Огнените јазици првин се обиделе да ги изгаснат екипи од на територијалната противпожарна единица Куманово, заедно со нивните колеги од Стара Нагоричане, но поради лошата конфигурација на теренот, а и недостаток од мрежа, екипата имала потешкоти да го изгаснат пожарот. Вчера вечер во 21 часот и 40 минути, четворица пожарникари од Куманово и тројца од Стара Нагоричане со две противпожарни возила започнале интервенција за локализирање на огнените јазици, меѓутоа тие ја проголтале куќата. Висината на материјалната штета и причините кои довеле до избавување на пожарот засега се непознати.
По трет пат се одложува судското рочиште против Бобан Илиќ, обвинет дека го пригазил 4-годишниот Алмир. За истиот случај против три други лица е поднесено обвинение за сторено кривично дело насилство. Во Основен суд Куманово денеска повторно беше одложено судењето против обвинетиот Бобан Илиќ, кога обвинителството го товари дека го пригази 4-годишниот Алмир, кој по здобиените повреди почина. Рочиштето на кое што требаше да бидат презентирани завршните зборови е одложено поради работно отсуство на двајца обвинети за насилство во истиот случај, Чичкото и уште еден роднина на Алмир. Адвокатот на обвинетите Сами Демир и Абдула Алију информираше дека тие не можат да присуствуваат на ова рочиште поради дефект на камион со кој работеле и кој се наоѓа на турско-грчката граница. Адвокатот на обвинетите за насилство Асмир Али Спаиќ достави патен налог до судијата, кој што го одложи рочиштето за 23. овој месец. Обвинителството го товари обвинетиот Илиќ дека на 25. јуни 2016 година го убил 4-годишниот Алмир Алију по предходна банална вербална расправија со таткото на момчето во здравствен дом Куманово. Осумничениот се товари дека го прегазил Алмир на улицата Борис Кидрич. За истиот настан против три други лица, инаку таткото на детето Седат Алију и Сами Демири и Абдула Алију, е поднесено обвинение за сторено кривично дело насилство. Во четврток во периодот од 8 до 15 часот без електрична енергија ќе остана дел од улиците Стево Филиповиќ и Страшко Симонов, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Утре во период од 8 до 15 часот најавени прекини има за дел од улиците Ангел Дуцо и 6 април. Станува збор за планирани прекини во снабдувањето со електрична енергија од страна на ЕВА на Македонија поради интервенции во дистрибутивната мрежа. Новите земјоделци и новите фирми треба да се запишуваат во регистарот за земјоделски стопанства. Ваквата евиденција е еден од условите за добивање субвенции. Промени во собственичката структура исто така мора да се пријават во регистарот. Од февруари до 15 март оваа година новите земјоделци и земјоделски фирми доколку сакаат да добијат субвенции од државата ќе мора да се запишат во регистарот за земјоделски стопанства. Оваа обврска ја има и оние кои направиле промени во собственичката структура. Добивањето на субвенциите во сточарството зависи од бројната состојба на добитокот запишана во Агенцијата за ветеринарство или бројот на домашни животни на денот на поднесување на барањето за субвенции. Пријавувањето се врши во подрач единици на Министерството за земјоделство, каде што живее земјоделецот или каде што се наоѓа седиштето на фирмата. Минатата година најмногу барања за субвенционирање од општините Куманово, Липково и Старо Нагоричане поднесоа земјоделците кои произведуваат житни култури, односно пченица, јачмен и пченка. Дел од земјоделците аплицираат од дома по електронски пат, дел во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а има и земјоделци кои поднесуваат барања за субвенционирање во подрачната единица на Агенцијата за потикнување и развој на земјоделството. Вообичаено, најголем дел или 80% од граѓаните аплицираат последните 15 дена, иако имаат рок од 2 месеца. Инаку во единствениот регистар на земјоделски стопанства евидентирани се приближно 7.000 земјоделци од општините Куманово, Липково и Старо Нагоричане. Секторот за внатрешни работи Куманово поднесе кривична пријава против СФ 41, ОО 50, ФФ 37 и ИО 59, сите од Скопје поради постоење основи на сомнение дека сториле кривично дело насилство, информираат од МВР. На 28 јуни минатата година, околу 16 часот и 30 минути, пријавените со две возила пристигнале во селото Липково со цел да ги разделат личните работи на сестрата на БТ 26, ИТ и ЕО, кој бил син на четврто пријавениот и живееле во вонбрачна заедница. Додека пријавените биле заедно пред влезната врата од куќата, собственост на ОМ, село Липково, по вербална расправија со БТ, истите физички го нападнале, удирајќи го со топаници и клоци во пределот на главата и телото, додека трето пријавениот му вперил пиштол и се заканувал, а потоа го удрил со пиштолот во пределот на главата. Од нанесените удари, БТ се здобил со телесни повреди по главата и телото, констатирани од лекар во Обштата болница Куманово. Во продолжение, кратките вести од Македонија.
Растот на македонската економија годинава ќе изнесува 3,2%, прогнозира Светската банка во најновиот извештај за економските перспективи. Според СБ во Македонија, по надминување на политичката криза која имаше влијание на економијата, главни проблеми остануваат невработеноста, фискалната консолидација и можноста за зголемување на фискалниот дефицит поради најавените трошоци за инфраструктурни проекти. Со проекцијата на СБ за следната година се предвидува раст на македонскиот БДП од 3,9% и од 4% во 2020 година. На електронскиот систем за јавни набавки од сега ќе се објавуваат и доделените договори со цел јавноста да има увид во нив и да се зголеми транспарентноста со јавните набавки. Договорите ќе бидат достапни во рамки на самите известувања за склучена набавка. Во ноември годинава продажните цени на производителите на индустријски производи вкупно се повисоки за 0,4% на месечно ниво, а за 3,8% на годишно ниво, објави денеска Државниот завод за статистика. Во ноември во однос на октомври лани продажните цени на производителите на индустријски производи вкупно се повисоки во секторот рударство и вадење камен за 5,4%, во секторот преработувачка индустрија за 0,1%, а во секторот снабдувачка со електрична енергија, газ, парија и климатизација се пониски за 2,6%. На ранг листата на пасоши според бројот на држави во кои може да се отпатува без виза, Македонија се наоѓа на 46-то место, чии граѓани можат слободно да патуваат во 112 држави. Според Ханли Паспорт, индексот за 2018 година, прва на листата и годинава е Германија, чии државјани без виза можат да посетат 177 држави. Од државите во регионот најдобро рангирана е Грција, која е на 7-то место, а грците слободно патуваат во 171 земја, потоа Словенија, која е на 11-то место, 167 земји, па Бугарија на 20-та позиција, 156, Хрватска е на 21-то место, 155 држави, Србија на 41-то, 119 држави, Црна Гора на 48-то, 110 држави, Босна и Херцеговина на 51-то, 105 држави, Албанија е на 52-та позиција, 100 држави и Косово е на 96-то место, со можност без визи да се отпатува во 38 земји. Времето во Куманово денеска беше облачно, а дуваше југоисточен ветер. Максималната температура денеска изнесуваше 8 степени, а минималната 1. За утре метеоролозите најавуваат облачно време, ќе дува југозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 6 степени, додека утринската ќе се намали до 0 степени Целзиусови. Благодарам за вниманието и имајте пријатна вечер.